Со натпревар на македонската младинска репрезентација на 21 јули годинава ќе биде пуштена во употреба спортската сала, најави градоначалникот Максим Димитриевски. Натпреварот ќе биде во рамките на Европскиот младински олимписки фестивал, чиј домаќин ќе бидат Куманово, Скопје и Осијек. Во спортската сала во Куманово ќе се одржат натпревари во три дисциплини. Настанот е во организација на Македонскиот олимписки комитет, поддржан од владата, но и од општина Куманово. Сите спортски натпревари ќе бидат бесплатни за посетителите. Јас сакам сосема за крај да ви информирам за уште еден настан кој што ќе се одржи во месец јули, а тоа е Европска младинска олимпијада, која што ќе се одржи од 20 до 26 јули оваа година, во организација на Македонскиот олимписки комитет. Настанот ќе се одржи во Скопје и во Куманово. Олимпијадата ќе биде отворена во Скопје, за што дополнително ќе информираат и од Македонскиот олимписки комитет. Овој проект е финансиски поддржан од страна на Македонскиот олимписки комитет, на владата и на општина Куманово. Ние добивме како град признание, како град во кој што во континуитет се развива спортот, но исто така и се вложува во спортската инфраструктура и во рамки на овие активности на 21 јули ќе биде пуштена во употреба и нашата Кумановска спортска сала со натпревар на македонската младинска репрезентација во кошарка. Куманово ќе биде домаќин во текот на овие 5 дена на три дисциплини. Тоа се најдобрите осум европски екипи младински во кошарка ќе им бидеме домаќини, ќе се одиграат сите натпревари тука, а исто така ќе бидат и над 49 држави ќе бидат претставувани во велосипедизмот, и тоа маунтен бајк и роуд бајкинг. Значи, ќе имаме и кружни трки низ градот и дополнително нашата локација која што е од страна на меѓународни маунтен бајк здруженија оценета како една од најквалитетните на Балканот, тоа е на Студена вода, ќе биде искористена во оваа прилика, а ние ќе уживаме во сите тие спортски настани, а конечно ќе имаат можност и граѓаните да ја видат спортската сала и нејзиното повторно пуштање во употреба, кое што ќе биде свечен чин за сите граѓани.